Дали државата на вистина има потреба од купување нов владин авион? Експертите од владата се убедени во итноста на оваа мерка, додека пак другите и слично сметаат дека има и поважни работи. Милиона? Кажи, Верче. Генерал Стојановски е тука. Нека влезе. Пута 20. Повели, генерале. Се извинам што ви сметам, ја само да ве прашам едно прашање. Овиот пожарнава од пожарникариве што се од Тетово. Шести пут више кој има пожар, од нас зимаат возила, бараат да им даеме цистерни, камиони. Супер, им давате? Не, им даваме ние, ние сме војска, одговорни сме, него... Супер, да им давате? Зборот ми беше, вие сте министер у влада сте тамо, да го замолите премиерот. Ако може да одвоите некако буџет, ипак против пожарни возила, пожари се дешаваат, пошто и нашие може да се... Генерале, ке има. Значи ке има. Ке има, немој да се секира, значи тоа не е у програм. Тоа само, знаеш, мора авион да земе прво. Значи многу ни е битно авион да земе. Вака сме, многу министри. Вака, вака. Оделение еден тон, значи нема кој кај да се сврди. Мораме да земе еден авион. После авион да го земе, ке биде се. Не, авион. Се извинам, само може ли да го извадам лаптопот, треба да доработам нешто ми остане? Да, слободно. Работете си вие, јас сум за... Трети лаптоп ми е денес. Трети, да. Повели? И сакав да ве прашам ова со Мерцедесов што требаше да го продадете, за амбулантни возила да земете, се дешава нешто, пошто од брза помош ни се јавуваат исто од нас, бараат коли, па да не ги носат на руки болниве сега као. Јасно ми е, генерале, али не можеме да го продадеме Мерцедесот. Па добро. Не може, значи доаѓа делегации, гости. А види, возила ги брза помош ќе земе. Брза помош ти гарантирам. Само авион да земе и после све ќе средим. Не, авион обавезно, па вие како? Па вие кои идете за Брисел тамо, нема пешки да идете се инвеститори да носите? Да. Уште едно прашање. Ајде, германската влада доделила на полицијава наша 5000 пара чизми. Ако може да ги замолите и за војска, и за нас да има нешто да обновиме. За војската, значи јас сега ким се јавам на германци, еве сега одма, значи да завршим, одма ким се јавам на германците, па мора да има за војската на Северна Македонија да има чизми, човеч. Па како тоа? Па вие сте гордоста на оваа држава. Војска, еј! Али? Прво авион да купите за владата, па после ким се јавите и на германците одма, така? Господине министре, извинете што ви сметав, дозволете да се оддалечам. И ЕКГ-то добро ви ова, гледам, лека. А со дозвола на гледачите ќе продолжиме со оддалечување од почетокот на вестите.